Почитувани граѓани, искрено и со длабоко жалење во врска со немилиот настан кој се случи на последната седница на Советот на општина Кочани. Сакам јавно и недвосмислено да ѝ се извинам на вработената во општина Кочани, Ана Кралева, поради тоа што во момент на афект и под силен притисок на груби навреди, ненамерно, без никаква умисла за такво мое дејствување, фрлење на пластично шише. Таа не беше ниту цел, ниту заслужуваше да се најде во таа ситуација. Од се срце изразувам жалење и извинување. Но сакам да нагласам дека тој ден бев повеќекратно провоциран како личност и како припадник на ромската заедница. Околу пиарското соопштение на Лазо Митев и ВМРО, кој сум претставен како насилник, граѓаните добро знаат насилството кое им врши во различни форми, па дури и тоа соопштение е психичко насилство врз мене и мојата заедница. Затоа ќе оставам на 19 октомври да го кажат последниот збор моите сограѓани Роми. Оставам на неговата совест. Благодарам.